Вистинска драма во својот дом преживеала возрастна жена од Штип откако дома била нападната од засега непознато лице. Инцидентот се случил среде бел ден околу 16 часот кога непознати зазвонил на вратата, а потоа физички ја нападнал и се обидел да ја силува. Енергичноста и присебноста на жената на возраст од 70 години и помогнале да се одбрани од напаѓачот пошто успеала да се ослободи и спаси. Случајот го потврдуваат и од полицијата, од каде засега повеќе детали не се соопштуваат. Се преземаат мерки за расчистување на случајот, пошто ќе биде поднесен соодветен поднесок. Информираат од СВР Штип. Во меѓувреме, на сите им се советува внимателност, особено оние што живеат сами, да не отвараат врата на непознати, а сите сомнителни движења и делување во соседството веднаш да ги пријават во полиција.